Шест дебитанти кои имаа изведба на синоќешната прва се пласираа за денешната втора фестивалска вечер на Макфест. Според жирито и публиката, влезница за главната вечер обезбедија Катерина Јовановиќ, Дорис Ди, Дино Периќ, Елена Наумова, Агни Авшар и Стефан Ефремов. Честитки за нив. Гласањето беше помеѓу жири комисија и салата во домот на Ацо Шопов. Денес претстои втората фестивалска вечер, на која освен шесте дебитанти ќе настапат уште 14 изведувачи. Ќе почнеме со прв блок со Стефан Ефремов, Агни Авшар, Елена Наумова, Дино Периќ, Дорис Ди. Втор блок ќе почне Катерина Јовановиќ, после иде Марија Атанасова, Јанг Дади, Мартинијан Кириловски и Ана Петановска. Третиот блок ќе биде Јуле Николовска, Лара Иванова, Коки Јанков, Павле Камиловски, Димитар Андоновски. И четвртиот блок ќе биде Зоран Ванев, Тамара Волчевска, Зоран Илиев, Дејан Тасев и Симона Поповска. Значи, вечер ќе имаме 20 изведувачи. По вчерашната изведба, фестивалот ќе го објави името на композицијата која е најслушана во периодот помеѓу двата фестивала. Вечер треба исто да се прогласи, нели, најголемиот хит од лани, најслушаната песна, која ќе настапи на крајот од вечерта, тоа ќе биде Антонија Гиговска и песната „Жена“. Она ќе настапи како последна после сите 20 изведувачи. Менаџментот на фестивалот во корелација со општината ќе додели признанија на особено заслужни за основањето, популаризацијата и издигнувањето на Макфест на највисоко ниво. Пред се на долгогодишниот директор и основач Стојан Троицки и останатите некогашни членови од првата постава на менаџерскиот фестивалски тим. Да, општината работи исто да му даде статуетка за заслугите за оформување на овој фестивал. Исто така допринеси на сите уметнички директори до сега што биле на фестивалот.